добро вечер повторно од мене, како што најави во дневникот на 24 во 20 часот гостинка е заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска. Господја Шекеринска, добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. Компромиса, договорот кој што двете страни нема да бидат задоволни, ова е веќе историската изјава на Ангела Меркел пред известен период. Изјавата се однесуваше околу според зимето. Во Македонија компромис е договор од кој што двете страни се задоволни, барам според вечерните, првичните пресконференции на лидерите на СДСМ и на ВМРО ДПМН. Еуфорија и најави од двете страни дека му дошол крај на политичкиот опонент. Денес ка договорот не целни 48 часа по договорот од Пржино, ВМРО ДПМН и Никола Груевски го прославија со ребаланс на буџетот со најави за повисоки пензии, плати, нови буџетски трошења, инвестиции и реконструкции. Вие со растурање на кампот, бидете како што рекоа дел од кампирите, целта е постигната, исто е уфорија. Очекувавте ли вахов искот 48 часа по договорот? Ајде да почнем од еуфоријата. Мислам дека во политиката еуфорија многу често е опасна работа и таа не ја создававме. Меѓутоа, факт е дека после 9 години на опасно живење, на власт која што не почитува човекови права, која не признава различно мислење, која владее со страв, притисок и корупција, еден дел од граѓаните навистина се чувствува еуфорично, кога дознаа дека Груевски ќе си замине. И факт е дека тоа влијае и влијаеше многу и на атмосферата вечерта во кампот и може би рано изутрината после подпишувањето на договорот. Меѓутоа, од еуфорија може да се чувствуваме добро, ама од еуфорија не се живее. И опозицијата е свесна дека ќе направи грешка, ако било што базира на таква емоција. Јас сакам еве да кажам, ако ме прашувате конкретно за договорот, дека бевме многу внимателни и бевме многу јасни околу тоа кои се нашите стратешки приоритети и велам тоа уште од 2014 до денес. И многумина, па и новинари, аналитичари, критичари, беа прилично скептични. Тезата беше дека СДСМ не може да ги постави овие и да ги добие овие стратешки барања. Барањето број 1 беше, бидејќи немавме фер и демократски процес, нам ни требаат предвремени парламентарни избори, кои што ќе ги обезбедат условите за демократска процедура. Година и половина, речи си, Груевски вели, предвремени избори, поради барањето на СДСМ, нема да има. Ги даде. Од после изборите до денеска, зборуваме дека следната влада, која ќе ги организира фер и демократските избори, не смее да биде предводена од Груевски. Тоа беше сериозниот камен за сопнување на овие преговори. Денеска можеме да бидеме задоволни за тоа што владата која ќе ги организира следните избори нема да ја предводи Никола Груевски. Заради тоа што тој ќе даде оставка околу 4 месеци пред изборите. И третата работа, баравме контролата на целиот овој процес да се реализира со некаков тип на преодна влада. Тоа го добивме. Едно од клучните министерства, кој исто беше камен на сопнување, беше прашањето на Министерството за внатрешни работи. Следниот министер за внатрешни работи, практично од 20. октомври, ќе биде предлог на СДСМ. Со кој што ќе треба се согласи Никола Груевски? Не, тоа е апсолутно неточно и веќе кога зборуваме, бидејќи денеска гледам зборовите се раскажуваат, а не се читаат, еве да го прочитаме протоколот од подпишан во Скопје. Јас не сакам да го крстам овој пржински договор. На 20. октомври 2015 нов министер за внатрешни работи ќе биде именуван според номинација на СДСМ, која ќе се консултира после консултации со ВМРО ДПМН и ДУИ. Што ако не го прифати? Значи, вашиот предлог Груевски нема да биде? Значи, ќе бидат ли избори по неприфаќање? Ајде да внимаваме на зборовите. Што значи консултација, а што значи согласност? Во овој договор за министерот за внатрешни работи не мора да има согласност помеѓу СДСМ и власта. Не мора. Власта поинако го толкува? Не може толкување. Ова беше многу силно отворено во преговорите и многу јасно кажано. Ако стоеше согласност, ќе стоеше истата реченица која стои за јавниот обвинител. Ама ќе видите дека јавниот обвинител, реченицата е различна. За специјалниот обвинител
треба да има целосна согласност помеѓу четирите партии подписнички. Значи, ајде да не ги проблематизираме зборовите, каде што зборовите се многу јасни. Да резимирам. Едно е да се консултирате, а друго е да барате согласност. Да СДСМ ќе добие свој министер, односно свој кандидат за министер за внатрешни работи, за кој ќе зборува, ќе се консултира со сите. Ако не прифатлив за ВМРО-ДПМН и за ДУИ по консултациите, ќе биде, ќе остане предлогот. Тогаш ВМРО-ДПМН и ДУИ ќе треба да одлучат дали ќе го почитуваат или нема да го почитуваат договорот. Тие можат да кажат на 20 октомври не го почитуваме договорот. И тогаш овој договор ќе падне, но одговорноста ќе биде на нивни плеќи. Овој договор не предпоставува, туку налага СДСМ-овскиот кандидат за него да се збори, но на крај ВМРО-ДПМН и ДУИ да го прифатат. Инаку, како што велам, ќе искористев мистата формулација која што е на следната страна. Значи, зборовите се јасни, јасни се и на македонски, многу се јасни и на англиски. Да не зборувам дека на ова прашање посветивме должно внимание пред два дена и на ова прашање ги расчистивме сите дилеми. Велите, СДСМ ги постави стратешките цели за кои што многумина не верува дека ќе бидат исполнети. На 27 април, кога не ги признавте изборите на 2014 година, риковте техничка влада и предвремени избори веднаш. Кога почнаа бомбите, беше од универзалната сала, од манифестацијата, оставка на премиерот Груевски, оставка на тогашниот директор на УБК Сашо Мијалков, преодна влада, нов менеджерски тим во македонската телевизија. Кога почнаа преговорите, беше преодна влада најмалку 6 месеци без Груевски на чело на таа влада, што ќе ги организира изборите, и 4 министерски места. Завршивте со повлекување на премиерот Груевски 100 дена пред владата, пред изборите, се извинувам. Не, тоа не е точно. 100 дена пред изборите ќе имаме инаугурација на новата влада. Значи, оставката мора да се случи пред тоа. Најмалку 2 недели. Ете, 4 месеци пред целиот рок за од оставка до избор на нова влада, согласно уставот, е негде ка до 47 дена. Така што може да се направи математика. Во протоколот пишува точно кога треба да биде инаугурирана на новата влада, не пишува точно кога треба да биде оставката на Груевски. Тоа е практично образложението, затоа што можете, и тоа е јасно. Во догледно време е формулацијата. Не во догледно време, туку во време соодветно, за да владата биде избрана на 15 јануари. Оти што можеше да се случи? Замислете да дефиниравме, и тогаш ќе беше наша вината, замислете да дефиниравме кога Груевски ќе поднесе оставка. Пазете, ние зборуваме кога Груевски ќе поднесе оставка. Зборуваме за ситуација која на 27 април 2014 на сите луѓе им изгледаше научна фантастика. Не довршив, господине. Меѓутоа, само ова да го објаснам. Замислете ако ни стоеше, еве, Груевски поднесува оставка во ноември. И сите ние ќе бевме задоволни. Знаете што можеше да се случи? Можеше председателот на ВМРО-ДПМН да поднесе оставка и потоа председателот на ВМРО-ДПМН да добие како председател на партијата нов мандат, три пати да го враќа мандатот до Иванов, и до денот на избори ние немаше да имаме избрано нова влада без Груевски. И тој ќе го почитуваше правилото да си заминал пред 4-5 месеци, но на крај тој ќе беше премиер кога ќе се организира изборите. И затоа во еден момент ги поставивме прстот таму каде што е најважно, а тоа е кој ден ќе имаме влада, за да нема овој тип на политички игри. Го враќаме мандатот, го земаме мандатот. Целта ни беше влада без Груевски да ги организира изборите. Таа цел е постигната. Тоа ќе биде цел и на сите наредни влади, господине Шекаринска. Секој премиер, почнувајќи од премиерот Груевски, 4 месеци, како што велите вие, пред избори, ќе поднесе оставка за да се формира така наречена приодна влада што ќе ги организира изборите. Колку е ова далеко од вашите првични стратешки цели што велите сте ги постигнале? Можавте ли да добиете повеќе? Значи, Груевски се повлекува и секој нареден премиер ќе се повлече. Ајде да си го поставиме прашањето зошто нам ни е стратешка цел Груевски да се повлече пред изборите. Затоа што не го сакаме? Не се сака премиер од друга партија. Не ни треба да го сакаме. Затоа што сакаме него да му ги искомплицираме работите. Не. Значи, нашата стратешка цел беше да не овозможиме
иста изборна кражба како во претходните неколку изборни циклуси. Без Груевски само формално премиер, мислите дека нема се случи тоа? Не, само да се сконцентрирам на вашето прашање и тоа ќе го одговорам, бидејќи апсолутно сте во право, тоа е многу важно. Нашата цел не е Македонија еднократно да се промени. Нашата цел не е Груевски да замине, за да ние или некој друг го правиме тоа што тој масовно го правеше изминативе години. Не. Нашата цел од почетокот беше затоа и баравме техничка влада. Ајде помалку да ги мешаме политичарите и ајде помалку да влијаеме во периодот кога се организираат изборите. Наш беше предлогот уште на самиот почеток, додека траеа тие, да кажам, потивки преговори, ние сме спремни за да покажеме дека на вистина не го притискаме ова заради партиски интерес, туку заради интерес на оваа држава, да има избори во кои сите веруваат. Ајде тоа да го направиме правило. Да не зависи од СДСМ, да не зависи од ВМРО. Секоја партија да влезе во изборниот процес, знаејќи дека другата нема да прави злоупотреби. Не беше тоа одстапка за да се согласи Груевски за било какво повлекување? Еве, можете да поставите прашање и до некој од посредниците кои што пренесуваа пораки. Уште рано во процесот на преговори, негдека предпоставувам оваа пролет, ние кажавме, како вели онаа кинеска поговорка, не е важно дали, како ќе ја викаме мачката, не е важно дали е црна или бела, битно е да го фати глувчето. Така и со оваа ситуација. Не е битно од кој причини Груевски ќе си го правда заминувањето. Нека има приказна пред неговите, ако му ги купуваат приказните. Битно е Груевски да не ги прави злоупотребите така како што ги правеше досега од позиција на премиер. Ако сакавме ние да имаме отворен простор во следна ситуација, да го повториме неговото лошо владење, ова ќе ни беше неприфатливо. Ама ако викаме никогаш да не се повтори ова што сега и се случува на Македонија, чесно беше и самите да иницираме тоа да е резултат на закон. На сите им е јасно, на малите деца им е јасно, дека да немавме криминални избори, минатиот и предминатиот и предпредминатиот пат, никој немаше да му падне на памет ваква идеја. Да не го имавме Груевски, кој што со бомбите се покажа дека лично учествувал во изборните нерегуларности, немаше да имаме вакво решение. Ама тука сме каде што сме. И вие сте во право дека самото тргнување на Груевски не е доволен аргумент. На чело на новата влада ќе биде нов премиер, номиниран од страна на ВМРО-ДПМН. Да, значи тоа од самиот почеток, кога рековме преодна влада, немавме намера ние да ја водиме. Која е гарантијата дека нема оценка Груевски да води владата? Видете, оценка Груевски може и денеска да даде оставка и да продолжи да ја води оценка. Ама во Македонија мора да поставиме едно правило. Што ви значи заменувањето на Груевски во ваква позиција? Тоа ќе испрати голем сигнал до македонските граѓани. Македонските граѓани, особено во последниве 4 до 5 години, секојдневно се бомбардирани со сликата дека Груевски е наша судбина и дека нема ништо, вклучително ни неговото соголување заради корупција, заради злоупотреби, заради прекршување на законот, заради апсење на невини луѓе, нема шанса да замине. Ова е порака на секојдневно ќе држи пресконференција од партиското седиште. Па нека го направи тоа, затоа што кога го потпишавме договорот пред 2 дена, тој веднаш направи законска грешка. На преговорите учествуваше како председател на ВМРО-ДПМН, ама замина во владината зграда да ја даде изјавата. И ако не се лажам, и вие бевте таму, да видите дека и самиот Груевски веќе не знае каде завршува ВМРО-ДПМН, каде му почнува неговата влада. Е тоа, пред избори, ќе престане. И тој нема да може случајно да се залета во премиерскиот кабинет. Ако ме прашувате дали ова е договор кој што на Македонија ќе гарантира шведски фер и демократски избори, јас сакам да бидам целосно чесна со вас. Не. Во Македонија долго време имаме африкански избори и не може преку ноќ тие да станат шведски. Али чекор по чекор треба краците на овие пипци на злоупотреба, корупција и криминал, мора да ги сечеме. И ова е голем дел од таа работа. Меѓутоа, ова самото на хартија, ако немаме ние систем на целосно спроведување на обврските, на соодветни закони, на одлуки во собранието, на контрола на спроведеното, се согласувам со вас, ВМРО е познато како партија која лесно потпишува и лесно крши. Формулации се доволни за гарантирање на фери демократски избори, за контрола целосна на власта? Кој е новиот директор на УБК, знаете? Ајде да се вратам на вашето суштинско прашање. А тоа е дека овој договор
како и ниту еден друг договор, не може да не вакцинира од непочитување на договорот и нови злоупотреби. Значи, секој кој што мислел дека договорот може да ни гарантира утре смената е Македонија, верува во бајки. Ние не веруваме во бајки. Затоа што знаеме и можеш и јавноста веќе да се увери колку длабоко е влезена корупцијата и злоупотребата. Сега, дури и кога ќе смените номинално министри, тоа не е гаранција дека некој во структурата низ администрација нема да ги прави злоупотребите. Меѓутоа, велите системна груевизација. Да. Како со ова ќе се дегруевизира? Значи, единственото алтернативно решение е да почнеме да се однесуваме како мали деца и да веруваме дека добрата вила ќе дојде и со волшебно стапче се во ист момент ќе реши. Овој договор е еден од чекорите која може да помогне достигање на фери демократски избори. Ако остане само на него, нема да биде успешно. Меѓутоа, во договорот се предвидени неколку работи кои што ќе можат да почнат да ја менуваат Македонија. Едната е преодната влада. Втората е владата без Груевски. Третото е специјалниот јавен обвинител кој што ќе се сконцентрира на сите кривични действија, криминални действија кои што произлегоа од информациите кои ги понудивме на јавноста преку проектот Вистината за Македонија. Значи, верувајте, ако постои една точка, еден потез, една одлука со која можда Македонија и најлесно може да исчистиме, нас прочистување ни треба на системот, јас тоа највеќе го гледам кај обвинителот, кој ќе биде ужасно тешко да се постави и да се избере. Но без кривична, сакам да кажам, без кривична одговорност, многу луѓе во Македонија ќе го добијат сигналот дека можеш да крадеш избирачки кутии, изборен материјал и никој пет пари да не дава за тоа. Дека можеш да им се закануваш на луѓето многу директно и да ја реализираш таа закана ако не гласаат за владеачката партија. Дека можеш невини луѓе да пратиш во затвор, а убици да ги ослободиш. И така натаму, и така натаму. Мора ниту еден процес на враќање на демократијата, ниту еден процес на борба против корупцијата не се случува преку ноќ. Инаку и ние би сакале, ако може такво нешто да постигнеме. Ке зборуваме за јавниот обвинител, имам само уште неколку мали дегресии околу изборот на новиот премиер, номиниран од страна ВМРО-ДПМНЕ, вашиот лидер Заев ноќта на пресконференцијата, мислам дека на новинарско прашање одговараше, кажа дека тоа нема да биде ниту еден член на ВМРО-ДПМНЕ, што бил дел од бомбите, меѓутоа во протоколот него. Не стои тоа. Може Сашо Мјалков да биде новиот премиер? Нека баш ме интересира на кој начин ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе со таа одлука и еве, нека им е со среќа ако има таков потез. Меѓутоа, ајде да не заборавиме дека притисокот врз ВМРО-ДПМНЕ настрана од преговорите покажа дека власта е свесна, дека и меѓународната, како и домашната јавност знаат колку длабоко е навлезена корупцијата, криминалот и злоупотребите на власта. Ние денеска, кога го анализираме само договорот, малку ги занемаруваме трите оставки. Пазете, цената за бомбите, цената за тоа што вистината излезе на виделина, ВМРО-ДПМНЕ на ратија плаќа. Груевски веќе мораше да се ослободи од тројца своји најблиски соработници. Само пред една недела ВМРО-ДПМНЕ објави сообштение во кое што стои дека нема да прифатат промена на премиер и нема да прифатат промени на министер. Премиерот само за една доброто недела на Македонија. Државничка одлука пред јас вашите партиски лични. Јас предпоставувам дека и пред една недела Македонија постоеше. И дека пред една недела македонските интереси беа исти. Ама Груевски имаше различна позиција. Пред неколку недели кога преговаравме во Брисел, неговата црвена линија беше јасна. Се, можда и ќе се договорам, ама јас не давам оставка. И тоа беше каменот на сопнување. И причината заради која што тогаш го одбивме договорот е заради тоа што во тој договор немаше оставка на Груевски. Што го премисли? Бевте дел од маратонските преговори во Пржина? Или во Скопје, како што велите ви? Кога некогаш ќе го убедите Груевски да дојде на интервју со ненарачени прашања, сигурно ќе добиете по јасен одговор. Там, предпоставувам дека целиот Груевски дел, меѓутоа одреден дел беше многу голем. Ако можам да кажам дека предходно во Брисел меѓународната заедница се обиде во главно да добие договор на тој начин што ќе ја притиска опозицијата,
Сега ситуацијата беше многу поразлична. Сега притисокот беше врз Груевски затоа што стана јасно, не само заради нас, не само заради граѓаните во Македонија кои излегоа во толку голем број да бараат оставка од Груевски, туку пред се и заради серија на многу важни извештаи на меѓународни организации кои имаа ист поднаслов. Без оставка на Груевски, ништо нема се промени во Македонија. Така што притисокот врз Груевски сега беше реално голем и мислам дека во еден момент свати дека едноставно не сме да си дозволи да замине без договор, а дека тој ќе го правда. Овој пат, да бидам искрена, овој пат има според разни брифинзи. Знаете, да беа брифинзите точни. Имаше дори некои најава дека сте сакале на пола да ги прекинете преговорите, тоа, да го напуштите пржино. Значи, серија на лаги беа кажани, меѓу кои и ова. Значи, како некој што беше присутен и во Брисел и во Скопје, многу беше полесно и попријатно да се учествува во преговорите во Скопје, отколку предходно во Брисел. И тоа е апсолутно легитимно од страна на меѓународната заедница, да пробаат таму каде што може да очекуваат попуштање. Мислам дека вие предходно имавте дилеми кои биле почетните позиции, каде сме стигнале. Ја само јавните на изјави. По право сте. Значи, ја само ќе кажам нешто што е алфа и омега на секој преговори кои ја вмешуваат јавност. Можете ли повеќе да добиете, господја Шекеринска? Ке одговорам и на крај на тоа. Значи, во сите преговори, каде што имате и трета страна, јавността ве следи, бара изјави, мора да си ја дефинирате позицијата. Стварно треба да бидете аматер во преговорите, ако сметате дека тоа што јавно ќе го изговорите, дека тоа ќе го добиете на крај. Тоа се секогаш градење на позиции кои ќе ви овозможат да стигнете до негде. Ако излезевме ние со барање пониско, например, еве, оставка на Груевски за 3 месеци, тогаш ќе добиевме оставка за 20 дена. Значи, тоа секој кој што малку од малку размислува за секојдневни преговори, не за политички преговори, му е јасно. Сепак, дел од граѓаните што ве поддржа се разочарани од овој договор, дел од граѓански организации, аналитичари. Значи, има многу луѓе кои што во Македонија оправдано се разочарани во моментот кога ќе речат зашто Груевски 9 години ни е премиер. Значи, 9 години ни е премиер. Дали ќе го истрпиме уште 5? Јас не би сакала да го трпиме уште 5. Ама фактот дека денес знаеме дека Груевски во декември ќе си даде оставка е факт со кој треба истите граѓани да се гордеат. Оти ако не беа до денеска критични, ниту тоа немаше да можеме да го добиеме. Мислам дека преговорите и во Брисел и во Скопје едно покажаа дека како опозиција сега зборувам, дека знаеме да кажеме не тогаш кога треба да се каже не. Ама и дека знаеме да кажеме да тогаш кога опцијата која што е на маса ви дава решение за клучните теми. А тоа е оставка на Груевски. Преодна влада, предвремен избор. Ако ме враќате назад, мислам, ако се враќаме назад, нормално може да правиме многу паралели. Ама погледнете само што се случува во провладините медиуми. Факт откако е дека имаше процес од кулминација и сите очекуваа многу повеќе. Откога седнавте на преговори, расположението, да кажам, проопозициско или вашата поддршка е разочарана од А ова. Каде го црпите тој впечаток? Јас, на пример, вчера, по иако реков еуфоријата е погрешна, предпоставувам бевте вчера пред владата, не видов незадоволство. Велам, граѓаните кои 9 години... Имаше јавни изјави на аналитичари... Ајде да ве прашам, пред 6 месеци... Граѓански активисти... Дали вие лично мислевте, извинете, јас не сум новинар, меѓутоа, еве... Да, ја обично не одговарам да, на прашање. Го поставувам ретовака само како прашање до секој од нас. Дали пред 6 месеци, ако спомневме, Груевски ќе даде оставка и нема да ги организира следните избори, колку мина од луѓето кои ги знаете ли ќе се согласи? Дека Груевски нема да биде оценка од подмаса, од негде делот? Тамен работа, вие што сакате да подпише опозицијата договор во кој Никола Груевски или ние ќе исчезнеме? Нема, ќе биде тука. Значи, постојано повторуваме дека нема политички договор кој може да ја одлучи политичката судбина за Македонија. И ние тоа не го баравме. И неколку пати го нагласивме. Не бараме договор во кој што ќе се одлучи. Затоа што таа одлука е во рацете на граѓаните. Значи, ако Груевски е човекот кој што со договор ја губи власта, да ви кажам, нам таква власт не ни треба.
Оно што ни треба се фер и демократски избори, на кои граѓаните ќе ја донесат. Власта велеше дека сакате така да владеете, со договор на земја. Па еве затоа сакав да спомнам овие денови што е главна, што беше главната теза пред договорот, главната теза на провладините медиуми и на истите тие што би рекле вие експерти и критичари, беше вака: СДСМ не прифаќа договор заради тоа што бегаат од избори. Така беше. Три пати. Премиерот ноќта рече, преклештани сте да одите на избор. Не сте можеле да изберете. Три пати, сега ќе ви кажам многу отворено, три пати во последната недела пред рундата за преговори, некој од меѓународните посредници доаѓаше да ја тестира идејата дали ние сметаме дека терминот за избори треба да се одложи. Со легитимна аргументација, дека еве изгубивме веќе месец и половина, и ако имаше еден атом скепса кај нас, дали треба или не треба да одиме на избори предвремени, многу лесно тоа ќе го постигнавме. И Груевски тогаш ќе имаше право да каже, види ги овие од опозицијата, ете, тоа им било битно да не се оди на избори. Меѓутоа, продолжувањето на рокот на избори за нас, предпоставувам дури и за власта, па и за граѓаните и оваа држава, е продолжување на агонијата. Ако сакавме да нема избори, немаше да ги бараме. Ако сакавме да нема избори, немаше да подпишеме договор. Денеска со подпишаниот договор паднаа во вода тезите дека бегаме од избори и падна во вода тезата дека опозицијата го прави ова само за да им штети на власта и на државата. Ние ако сакавме, Груевски мислам дека спомнува две причини, дека сме сакале да се влоши економската состојба и дека сме сакале Македонија да ја изгуби препораката. И месец дена не убедува дека ништо нема да прифатиме, затоа што сакаме овие две работи да се случат. Еве го демантиране уште по не знам кој пат. Ние го прифативме договорот затоа што го добивме, тоа што сметаме дека е најважно. Да добиете договор во кој што ќе има список на желби, можат да посакуваат само тие кои никогаш не учествувале на преговори. Ние сметавме дека оној потребен минимум за да малку во Македонија почнат да се менуваат работите е постигнат. Но за да ја смениме државата, треба да ја смениме власта. Не со договор, туку на избор. Јавниот обвинител. Во согласност, ета согласноста на сите партии, госпоѓо Шкениска, не успеавте со месеци да договорите председател на експертска комисија. Како ќе го избирате специјален јавен обвинител со целосна автономија? На ова прашање целосно ја разбирам вашата скепса. Значи, колку за другите прашања сметав дека неоправдана ми е скептичноста. Не, неоправдана, туку дека е страф од лошото искуство со што сите го имаме. Овдека и најобјективниот читач и аналитичар ќе го каже истото. Ова ќе биде пеколно тешко. И нема да биде само тежок изборот. Тешка ќе биде и првата препрека, а тоа е како да го дефинираме и обезбедиме силниот мандат на специјалниот јавен обвинител. Значи, оно што е битно, во политички договори никогаш не можете да ги барате сите детали. Погледнете ги сите договори кои што сме ги имале за политички кризи, за други прашања, ќе видите дека тие дефинираат клучни точки, а се останато допрва треба да се преговара. Оно што е многу битно во делот кој што се однесува на специјалниот јавен обвинител е дека новиот специјален јавен обвинител ќе има целосна автономија. Тоа беше за нас клучното прашање. Што значи нема да биде, како велат, хиерархиски поставен и субординиран. Паралелна институција ќе биде. Нема да биде паралелна затоа што таа нема да се занимава со сите со кои што се занимава обвинителството сега. Туку ќе се занимава многу јасно со сите оние истраги и кривични дела кои што произлегуваат од скандалот со прислушкувањето. Значи, пуч, но и сите кривични пријави кои што се однесуваат на содржината на разговорите. Ова е темата на која Марко Зврлевски падна на сите испити, вклучително и на извештајот со Прибе. И заради тоа овде имавме прилично силна позиција. Факт е дека во точката 6.1 од 2. јунскиот договор не стои дека ќе се договараме за новата влада, преодната влада, која што ќе ги организира изборите. Тоа не е јавен обвинител. Меѓутоа, помеѓу 2. јуни и денеска, се случи извештајот на Прибе кој покажа од страна на независни, комплетно независни експерти, дека обвинителството селективно ја спроведува правдата, дека направило сериозни прекршувања законски во пуч и дека е целосно немо за сите истраги околу криминалот, корупцијата и злоупотребите кои излегоа на виделина од опозициските бомби. Како ќе се постои? Ова е.
Значи, околу тоа прашање очекувам да се фокусираат меѓународната заедница, повеќе да меѓународната и ние. Зошто не е беше странец да биде? Ние на кажавме и таа идеја како можност уште пред два месеци. Дете кој човек тука нели многу полесно ќе подложи реално ќе беше спорно од уставен аспект. Оно што сметам дека може да помогне е ако имаме и сериозен експертски странски тим кој што ќе биде помош на ваквиот специјал. И ние тоа ќе го лобираме, ќе го браниме, ќе го сугерираме, особено на Европската Унија. Меѓутоа, оно што е важно е дека ќе треба добро да му се дефинираат предметите и ќе треба да се дефинира дека тој не е некој супермен, one man show, кој што ќе успее сам човек да... Очекувате обвинение за Никола Груевски од тој јавен обвинител? Од тој јавен обвинител очекуваме да покрене истрага, објективна, независна и експедитивна за сите предмети кои укажа дека власта окупирала се, злоупотребила се и се корумпирала до даска. Вклучително и премиерот. Пред изборите да биде обвинението? Целта на роковите кои што се ставени во договорот е работите да се расчистуваат пред изборите. Ако веќе зборуваме за самите преговори, јасно беше дека ВМРО-ДПМН ќе префати се и специјален, и полуспециален, и најспециален, и СД Самовски, ако треба, јавен обвинител, ама ако може тоа да биде после изборите. Целта е водата да остане матна. Нашата цел не е, и затоа и таков и беше предлогот, од старт велевме да најдеме предлог кој што не е наш предлог, не ни треба наш СД Самовска правда, како што не ни треба ни ВМРовска правда. Целта ни е да најдеме човек кој што ќе ги расчистува работите. До 15 септември две работи ќе бидат битни. Прво, согласност и гласање за нов закон. Нема да биде лесно. И втората фаза уште потешка, да го најдеме човекот за кој што ќе се согласат четирите партии. И убедена сум дека во овој дел меѓународната заедница ќе биде подеднакво вмешана како што беше и до сега. Да не очекуваме дека големи средби ќе се одржуваат, меѓутоа тој тип на шатл дипломатија, мислам дека сега ќе се сконцентрира на оваа тема, бидејќи тука ќе се крши договорот. Никој не сака овој договор да пропадне. Рековте пуч дел од работата на специјалниот јавен обвинител, а според договориното стои целосна автономија да ја води истрагата околу следењето на комуникациите. Зоран Заев е четврто обвинет за насилство врз високи државни функционери. Ние рековме дека... Може да си го видиме пуч во судница на 5 август? Она што тоа би било кршење на договорот, бидејќи сега предметот треба да премине, не треба да стојат сите работи, не треба да... Зашто овдека не стои дека предметот за плацот на Груевски на Водно ќе го води новиот специјален јавен обвинител? Не стои. Нас тој произлегува треба... директно од бомбите? Па нема, и ова произлегува директно од скандалот со прислушкувањето. Ние го почнавме, практично бомбите ги почнавме дека со доказите има тенденција дека... да се одвојат случаите? Не. Случаите мора одвоено да се водат, ама ќе се водат во една институција. И тоа е јасно. Врлевски да си го тера пуч ми беше, односно судот веќе. ВМРО-ДПМН се согласи првично за ваков специјален јавен обвинител, затоа што грешно сватија во почетокот дека овој обвинител ќе се однесува само на пуч. И тоа дадоа зелено светло. Нив целта им е таа. Еве му јавен обвинител, Заев ќе се правда пред него, а ние ќе го обвинуваме дека си ја купил слободата. Денеска гледам во делот, па не знам дали се веќе провладени медиуми или медиуми под контрола на власта. Затоа ја дадоа согласност. Потоа почна да им гори под нозе кога видоа дека практично формулацијата е различна, дека секој предмет кој што се однесува на нивните министри и нивниот премиер ќе биде истражуван од овој јавен обвинител. Јас единственото од кое што стравувам е дека од тие причини ВМРО-ДПМН ќе го одоговлекува овој дел од договорот или ќе се труди да го најде најслабиот можен обвинител кој што нема да има сила да се справи со оваа тежина. Има ли таков човек, господи Шекетовска? Што може или што не може? Што може, а за кој што ќе се согласите сите? Може би сум преголем оптимист, но ние во оваа земја веруваме. Со сите проблеми... Верувавте и за извештајот од 24 декември, па заврши така како... Тој извештај зависеше од политичарите. А вие сега мене не ме прашавте дали политичарите ќе го направат ова, вие ме прашавте дали има таков човек во Македонија. Во Македонија има многу феноменални
експерти. Во Македонија има професионалци. Да, затоа велам, одговарам на вашето прашање. Дали има таков човек? Има многу такви луѓе. Има многу луѓе во Македонија кои сериозно и професионално си да вршат својата задача и покрај притисоци. Прашањето е дали тие ќе добијат шанса. Јас можам да кажам во име на опозицијата, во име на СДСМ, е дека ние ќе дадеме поддршка на таков човек. Има ли не план? СДСМовски. Опозицијата како независим. Како што велите Груевски го довлекува тој процес до недоглед. План Б. Роковите се прецизни. Првото прекршување на роковите го крши овој договор, го минира преговарачкиот процес и значи дека Македонија повторно ќе влезе во криза. Но точно ќе се знае, бидејќи роковите се многу прецизни и обврските се прецизни, точно ќе се знае која носи за тоа одговорност. Ако ВМРО-ДПМН смета дека се спремни да ја платат таа цена за државата, немам дилеми, неколку пати ја наплатиле цената, ама ако се спремни и политички тие да ја платат цената, може би ќе се одлучат тоа да го прават. Убедена сум дека секдека каде што можат, каде што работите не се многу прецизни, ВМРО-ДПМН ќе одговлекува и каде што нема рокови, многу. Меѓутоа, таму каде што работите се многу јасно прецизирани, тешко ќе им биде да бегаат од договорното. Немаме време, две блиц. Многу куси прашање, многу куси одговори. Врзаните подписи не ги начнавме. Делот експертите вела дека не е изводливо во актуелниот политички систем. Моето прашање е политичко, не е од правен аспект. Велите Ставревски и власта корумпира и купува гласови со црни државни пари. Мислите Ставревски одлука ќе подпише? За која што ќе мора вашиот замник вето да стави? Ќе можете. Црните пари не се носат со одлука. И тие црни пари не се подпишуваат. Затоа, кога Европската комисија ни нудеше само супервизори, ние излеговме со математика. Од 31 изборно прекршување кое го документиравме со бомбите, само едно беше зависеше од подпис. Се останато беше по телефон. Но не случајно инсистиравме, тоа беше вистинската причина зошто инсистиравме на Министерството за внатрешни работи. Затоа што во случај на црни пари, тоа не е проблем злоупотреба на државните пари. Министерот за внатрешни, министерот за финансии ќе го апсили. Нам ни треба, кога ќе има кршење на законот, да има реакција на институциите. Министерот за внатрешни работи нема да треба да апси политички неистомисленици, но министерот за внатрешни работи ќе мора да обезбеди почитување на законот и казнување на криминалците. Јас ќе го искористам само последниот пример од вчера. Во Македонија е единствена држава во која власта наоѓа алиби за насилство. Значи, имате вице-премиер кој на улица почна да удира човек, кој му постави политичко прашање. ВМРО-ДПМН излезе со теза дека сам си го барал тоа. Дали тоа значи дека планираат да тепаат по улици сите оние кои не им се допаѓаат? Ако барате одговор на прашањето дали Груевски... Тоа беше вашето прво прашање, ако не се лажам. Како е тоа возможно сите да се задоволни од договорот? Мислите дека ако ВМРО-ДПМН беше задоволен од договорот, дека Пешевски така ќе се однесуваше на улица, ден по тоа? Мислам дека овој инцидент, недозволив, кој во секоја нормална држава би повлекол итна оставка, покажува дека нервозата во ВМРО-ДПМН е голема. И заради оставката на Груевски, и заради преодната влада, а Бога ми и заради специјалниот јавен обвинител. Меѓутоа, ова е првиот чекор, како што рековме. Клучното прашање ќе биде како граѓаните ќе одлучат, а како ние ќе ги влечеме. Многу кратко ве молам. 24 април 2016 изборите на денот кога лидерот на СДСМ го подпиша договорот под председателот на СДСМ. Не знам дали тој ден ја поднесе оставката, меѓутоа тогаш беше обзнанено дека Ванчо Зинов поднесе оставка. Спремна ли е СДСМ со внатрешните духови да се справи за додени избори и за да го победи Никола Груевски, кој што води, според самите нивни кажувања, воена формација? Најодговорно тврдам, а повеќе од тоа не сакам да зборувам, дека ништо од ова не е дел од така наречени внатрешни духови. Меѓутоа, бидејќи она што беше спомнато беа лични причини, очекувам така и да се третираат и мислам дека е од моја страна непристојно, генерално заради тоа да коментираме и да шпекулираме. Беше најавено во колумна предавање. Меѓутоа, тоа не е дел, како што стои и во текстот кој што го цитирате, поддршката кон СДСМ и поддршката кон опозицијата во ниеден момент не е доведена во прашање. Ова не е битка ниту на една партија, ниту на еден човек.
ова не е прашање кое што треба да го решаваме со воена, како рековме, воена методологија. Воена воените методологии припаѓаат на Македонија денес. Меѓутоа, воените методологии не донесоа на ова дереже. Поентата е да ги менуваме работите. Инако, ако го смениме Груевски, за да бидеме втора негова верзија, јас мислам дека тоа би било дебакал на сите наши политики и сите наши чекори во минатото. Она што го кажавме минатата година, денеска го направивме еден од клучните чекори во таа насока. Година и пол бевме под сериозен притисок дека не признаваме избори, иако изборите биле регуларни. Дека не ги признаваме изборите и дека ќе исчезнеме од политичката сцена. Дека ќе се вратите во собранието. Ние рековме дека ќе се вратиме во собранието за да овие работи се случат, за да преодна влада ги организира следните избори. Мислам дека покажавме дека ова е партија и опозиција која што има и истреност и конзистентност. И убедена сум дека уште повеќе од тоа ќе ни треба во следните неколку месеци. Ви благодарам на шансата. Ви благодарам за гостувањето. Ова ќе се случува и до септември 24. Вести од септември почнува повторно со дебатните емисии, па ќе имаме можности тогаш да ве видиме во ова студио. Може би некој дури од власта ќе реши тогаш да учествува. Ви благодарам. Почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со 24. Вести.